Матурските прослави оваа година се одложија сѐ до нормализирање на состојбата со КОВИД-19. Ваква одлука донесе Министерството за образование и наука по забраната за одржување на јавни собири и прослави во затворени простории. Оваа информација денеска ја потврдија и директорите на двете средни училишта во Кочани. Во поглед на тоа дали матурските ќе се одржат и дали воопшто ќе има манифестација за матурска вечер, сега за сега, овај, реализацијата на матурската вечер ќе се одложи, значи тоа е официјален став на МОН, така го и спроведуваме, а реализацијата на таблоа и слични работи веројатно дополнително ќе се одлучува што како да се одвива. На матурските прослави за матурантите од четврта година од нашето училиште е прогласен мораториум по укажување на Министерството за образование и наука, во заослука и со општина Кочани, дека се одлагаат матурските на неодредено време, сѐ додека не се опуштат кризните мерки воспоставени со воонредната состојба. Во однос на уписите на нови средношколци, директорите велат: Што се однесува до уписите на ученици во прва година, најнормално се одвива планот за упис на ученици. Тоа значи дека, согласно одлуката на МОН, дека на 10 јуни завршува училишната година, односно школската година, нормално е во стандардните термини за упис кај средните училишта да се одвива уписот на ученици, така да останува сѐ постаро. Кај нас конкретно во училиштето запазени се сите профили од минатата година, јавноста ќе биде информирана и ќе можат да се одлучуваат учениците каде да се запишат. За уписната политика на учениците во прва година останува постаро, иако има размислување од страна на Министерството за образование и наука, дека уписите ќе доцнат половина месец од уписите за првачињата, меѓутоа тоа не е преточено во правен акт, така да во тој дел остануваат 16 и 17 јуни, сѐ додека немаме официјално кажување, како прв уписен рок, на резултати ќе има на 18, како и уште два уписни рока во јуни и во август за учениците во прва година. Тоа си останува постаро во однос на излезениот конкурс. Инаку, поместени се и уписите на новите првоодделенци во основните училишта, кои наместо овој месец родителите ќе може да ги запишат учениците во прво одделение во месец јуни.